Денес зборуваме за нешто што не обединува сите, животната средина, нашиот заеднички дом. Воздухот што го дишеме, водата што ја пиеме и просторот во кој што живееме, тоа е нашата заедничка одговорност. А за Куманово, таа одговорност значи обврска кон идните генерации. Нашата цел е јасна, да создадеме зелена, чиста и енергетски ефикасна општина, во која секој човек ќе живее достоинствено и здраво. Да ја подигнеме еколошката свест и заедно да го направиме Куманово пример за одржлив град. Во програмата на Движење Знам за наша Македонија предвидени се конкретни мерки и решенија со кои ова визија ќе стане реалност. Поставување на соларни панели на јавни објекти, установи, институции и енергетско ефикасни фасади. Интегриран систем за селекција, сепарација, транспорт и преработка на отпад. Дигитална контрола и мониторинг за регулирање на бучава во угостителските објекти. Видеонадзор на јавни површини и точки од јавен интерес за заштита на живот и животната средина. Ширење на секундарна дистрибутивна гасоводна мрежа со фокус на јавни објекти, индустриски капацитети, како село Доброшане, населба Карпош, индустриската зона Новини и Речица, како и колективни стамбени згради и домаќинства. Ќе имаме намалување на цена на приклучок на гасоводната мрежа, зајакнување на капацитетите на сектор за инспекциски надзор во општината, зајакнување на капацитетите на јавно претпријатие Чистота и зеленило и зголемување на буџетот за одржување на хигиената. Зголемен ќе биде интензитетот на перење на улици и плоштади, зголемена динамика на изнесување на смет од централното подрачје, населбите и селата. Имаме поставување на дополнителни контејнери за селекција на отпад, замена на сите постојани надземни контејнери во централно подрачје со полуподземни контејнери. Поставување на нови контејнери на локации каде што има потреба, поголем број на мали корпи за отпадоци на јавни површини со висока фреквенција. Ќе биде зголемена инспекциската контрола на критични подрачја и речните корита. Континуирано ќе се чистат речните корита во градот и зголемена едукација за екологија кај учениците од најрана возраст е задолжителна. Продолжување на субвенции за користење на клима уреди, како и кампањи за подигање на јавната свест, заштита на животната средина со поддршка од невладините организации, активизам и волонтерски организации. Поставување на мерни станици за квалитет на воздухот на повеќе клучни локации. Почитувани, ова не се само ветувања, ова е обврска кон секој жител во општина Куманово. Нашата заложба е животна средина да биде приоритет во секојдневното работење на општината. Со овие проекти ќе ја подобриме хигиената, ќе го намалиме загадувањето на воздухот и ќе ја зајакнеме свеста дека екологијата е стил на живеење, а не обврска. Сите заедно да го направиме Куманово пример за чист, зелен и достоинствен град.